Овие мачки се премали да се справат со стаорците, инаку рак рана на станарите од овој влез на улицата Сајбие Демир во населбата Сењак. Паниката е дотолку голема кога се знае какви преносители на опасни заразни болести се глодарите. Изворот на крајната нехигиена и неподнослива смрдеја е станот број 8 на приземјето. За глодарите не, тие се превише големи. Глодарите се големи за овој мач. Но, тоа треба со пушка да ги дебеш. Значи, со него сам се борил 3 саат. И? Е, после го утепа. Има луѓето по 6 ги утепаш, по 9, гледам ги на терасата дека шетат. Не може врата да отвориш никако. Во депонија усред насела. Јас сам над него седа. И кој е искуството ваше? Искуството е ново лошо. Смрдежи, глувци, качуваци по канализацијата. Тепа, бубашлави. Последен месец чуваме со глувци, со стаорци. Големи стаорци не смеја ни ходни кога излезе. Ше народа се жалат горе, качували се на пети спрат, чак горе мало глувци. Не сакаме да се повтори Скопски аеродром, кога цела зграда се испразни поради нехигиена и смрдеја. Едногласни се нашите соговорници. Она што го забележа нашата камера ги потврди нивните тврдења. Куп ѓубре, како на терасата, така и во внатрешноста на станот, од каде се шири неподнослива смрдеја. Нас не е срам кога дојде некој на гости, смрди се дека затварат устите и носу не може да дишат. Тоа стварно се поднесува. Сега мислам надвор сликата, терасата, тоа е ѓубре и не знам. Решението според надлежните од стамбеното е со привремен карактер. Во овој момент можам да речам само дека ние како овластен стопонисувач во името и за сметка на Република Македонија, единствено што можеме да преземеме е инцидентно, што би се рекло еднократно, да покушаме преку надлежните институции, дали тоа ќе биде преку ангажирање на ЈПИСАР или некоја друга институција, да го очистиме станот. Меѓутоа, тоа би било времено решение. Сепак, трајното решение ќе мора да се вклучат малку повеќе институции, кои што ќе треба целокупниот случај да го разгледаат, да се ги преземе секои своите надлежности. За останатите постои друго решение. Единствено, станарите можат да соберат подписи, да пријават во полиција, полицијата да викне, да повика санитарен инспектор, па ако може со налог некој да се влезе, да му се обезбеди привремен смештај за да се среди станот, бидејќи таму може да се расшират болести што се неизлечиви. Во меѓувреме, проблемот со нечистотијата, смрдејата и крајната нехигиена останува во влезот број 2 во овој дел од населбата Сењак. За сега само Господ ги чува од најлошото, имајќи во предвид дека од 45 семејства од овој влез, половината се со мали деца.